Не знам кој вас лаже, не знам кој лаже вас. Сте. Не може обвинето лице да толкува работа на обвинителот. Ке си иде на суд, а вие не идете на суд. Ке се се појави, ке си брани позиција. Да, се појавува на суд. И бара сега, правда. Сега ви го нема Бранко да ве амнистира. Сега ви го нема Бранко да ве амнистира. Како Бранко ве амнистира? 8 милиона останаа кај вас, господине Заев. Не, точно. Ве амнистираш. Се што има Зоран Заев, стои таму на анкетниот лист. Стоп. Телопи. Ајде да видиме што има Зоран Заев. Може ли економските телопи за господинот Заев? Се што имам. Дали ова го има анкетен лист? Ова е шемата на кланот Заеви, каде се има директна семена поврзаност помеѓу Зоран Заев, Вице Заев брат, ќе оставам малку да го видите, Катерина Бојович, ми се чини Заева братучетка, фирмите, ова е шемата на семејството Заеви, кланот, кој има се во анкетен лист. Добро. Да ги видиме сега телопот од број 2. Оваа режимска власт, диктаторска, колку заработело семејството Заев, односно кланот, само во 2013 и 2014 година. Фирма Еленица Трајче Заев, 4,2 милиони евра. Тргопродукт Катерина Заева, 15,3 милиони евра. Зови промет Панче Заев, 0,35 милиони евра. Јавор Шпет, Симеон Крстев, 0,47 милиони евра. Сеја во Илице, кој е партнер на Зоран Заев во случајот Глобал. Пеон, Катерина Б. Заева, 0,92 милиони, скоро милион. АД Пелагонија Трајче Заев, 0,9 милиони, скоро милион. Фирма Френки Трајче Заев, 7,9 милиони евра. Идемо дали. Total Electric, Катерина Базаева, Вице Заев, 0,56 милиони евра. Поминете интервјуто, читајки ги овие. Дравас Инженеринг, јас сум тука, новинар не сте вие. Вице Заев, Горан Крстев, 0,036 милиони евра. Total Engineering, Вице Заев, 1,16 милиони евра. Сара Инженеринг, Вице Заев пак, Горан Крстев, 5 милиони евра. Или Сара Вице Заев, Горан Крстев, 4,2 милиони евра. Сеја пак, Омни град Батрајче Заев, 382 000. Јавор Транс, 2,1 милиони евра. Имаме ли бруто? Еве ги директните бизнеси кои Зоран Заев ги дал на тендер на своите родини од кланот. Некој од нив, докој ние дојдовме за овие три дена. Панчо Заев, татко на Зоран Заев, и Лјупче Заев, чичко на Зоран Заев, собственици на фирмата Зови Промет, има добиено 7 тендери во вредност од 30 милиона 479 000. Панчо Заев, татко на Зоран Заев, во декември 2012 осуден и условно за крадење струја, бројна пресуда 847/2012. Трајче Заев, братучет на Зоран Заев, акционер во АДГ Пелагонија и овластено лице Еленица, добило 18 тендери во вредност од 27 миллиона 135 880 денари. Катерина Заева, братучетка на Зоран Заев, Убавка Заева, стрина на Зоран Заев, Славица Заева, снаа на Зоран Заев, сопруга на Вице Заев, преку фирмите Тргопродукт, Сара Јавор Инженеринг, Ева Стил, добиле 5 тендери во вредност од 1 милион 231 575 денари. Горан Крстев, бизнис ортак на Зоран Заев, и Симеон Крстев, татко на овој Горан Крстев, собственици на фирмата Јавор Шпет Дојел, добиле 11 тендери во вредност од 101 милион 354 456 денари. Господине Заев, според овие податоци, официјални, само за легални пари збориме, а знаеме дека тука не влегуваат 8 милиона, не влегуваат 200 000, што кај Вице ги праќате да ви ги оста. Вие имате околу 43-44 милиона евра со вашиот клан свртено под оваа диктатура на Груевски. За 10-те години, за 10-те години на Груевски. За 10-те години на Груевски. На секој ваш господине Заев. Вие имате време да добиете време колку сакате. Доволно време да за 10 години на Груевски имате 205 милиони евра свртено преку вашиот клан. Само 15% нека е заработката која е минимална за овој тип на работи. Вие имате заработено над 30 милиони евра од оваа режимска власт под незина диктатура. Само тука. Кажете ми и тоа. Откако сте вие градоначелник? Според вашата изјава на ке земеме време.
Според вашиот изјава наласат, вие пред да станете градоначелник сте работеле на село Вомртино и после тоа ви тргнал. Тоа е вашата изјава наласат. Вие овде ка имате 205 милиони евра. Дали се верувате тоа што зборувате? Вие не се верувате. Значи, вие не се верувате. Ова се книгостини податоци. Ова не е точно. Од УЈП. Не, ова не е точно и ова е лага. Што не ме тужите? Сите луѓе. Што не ме тужите да го сфера да случи пред пред јавност? Немам намера вас да ве тужам. Па зошто да? Јас сум човек што тужи медиум. Не тужела Шекеринска, не тужам. Не ве тужам, што не. Не ве тужам, сите омаловажувања, сите навреди од вас се испорачени целиот овој. Ова не е точно, јас не сум дојден вечерва. Јас не сум дојден вечерва со вас да држам дуел. Јас сум дојден да зборувам пред граѓаните. Пред граѓаните кои што 10 години. Се целосно. Да се вратиме не на темата. Под манипулација на да ви кажам. Целосно ќе добиете одговор. Ќе си правите митинг. Ало началниче, идете да во маркетинг. Началниче да одговора. Идете во маркетинг. Може да одговорам. Сабајлеви работи до 4 сат, платете си термин, ќе си имате термин за пропаганда. Дозволете да одговорам. Објаснете ми ги фирми. Јас сум овде да одговорам пред граѓаните кои што 10 години се под манипулација. Моето прашање ќе одговорите целосно. Што ви го дава. Ова не е точно. Тоа е за фирми. Ова е лаги. Зоран Заев има 120.000 евра. Имот вкупен без тоа што е на татко. Пријавено во анкетен лист. Тоа е мој имот, што на мојата сопруга и на моите деца. Што работел вашиот татко пред вие да станете градоначелник? Работел земјоделие и е дел од собствениците на фирмите кои што ги кажуваат. Што работел вашиот брат вице пред да бидете вие градоначелник? Господине Заев, јас сум господине Латас, јас сум 10 години. 10 години сум градоначелник, толку години. Што работел? Толку години е Груевски, дозволете да дадам одговор. Па не ми давате одговор. Еве. Не ми давате. Таткото трајче бил земјоделец. Таткото трајче бил земјоделец. Што работел вице Заев? Дозволете да дадам одговор. Одговорот е на прашањето. Зоран Заев, што до 93-та година работи земјоделие. После тоа се отварат фирмите и се создадени фирми. Пред да влезе Зоран Заев, фирмите имаат 620 вработени. Денеска дават 820 плати. На 820 семејства во Република Македонија се гордеам од таму кај што сум дојден. 10 години е Груевски власт. 10 години е Заев. Тронка. Колку имате земјена субвенција? Тронка. Колку имате земјена субвенција? Не знам, тоа е на мој прв браточет. По закон колку му следувало од парите пак на граѓаните. Што работел вице плакал, Заев? Што работел вице Заев? Пред да градоначалник тронка, стане вратно Зоран Заев. Тронка, ако имало кривична одговорност, незаконско работење, Зоран Заев немал да бил на слобода. Дали разбирате или не? Не ве разбирам. Власта има Никола Груевски 10 години. Јас мислам дека Груевски ве плаќа за земјата на власт во СДСМ, бидејќи од која сте вие, СДСМ губи на 100. Не, не. Овој пат. Само со фер шанса за регуларни. Ќе дојдеме до тоа. Само за фер шанса за регуларни. Не ми одговорите што работел. Што работел вице Заев? Како Груевски ќе замени, што работел, може да ги манипулира граѓаните. Значи, ја ќе ви дам 5 минути од мене само повелет, за тоа. Повелет. Само кажете ми, што, пошто таткото бил земјоделец, што работел вице Заев пред вие да станете градоначелник? Работел комерцијалист во фирмите на Заев. Комерцијалист. Зоран Заев работел исто така комерцијален директор, значи, комерцијалист во фирмите на Заев. Така. Така е. И од комерцијалист денеска вртите 205 милиона евра за 10 години. Како го зборувате тоа? Вие набројивте пола фирми од Македонија. Сите се бизнес партнери. Сите се. Поза... Само едно е бизнес партнер. Не е точно. Сите се. Стрина, Чичо, јас не се срамувам од мојето семејство, се гордеам со семејството Заеви. Тоа семејство Заеви дава 820 плати. На кого дава? На граѓани на Република Македонија. И 820 семејства секој месец, јас се гордеам со тоа. Јас сум прв бизнисмен. Тендереве што бизнисмен кој што доаѓа на чело на партија да покаже дека ова наша земја има име. Што тендереве што сте ги давале на Чичо, на сите дојдоа да ги проверат. Добро. Нема ништо. По закон нерегуларно. Кој дошло да провери? Државните институции, господине антикорупцијска, финансиска полиција, кога управа Груевски, за приходи, сите доеле. Чисто Груевски, е кристално од почеток до крај. Кога Груевски би е бил власт во оваа држава, апсолутно како што вие зборите, вие до сеќе бевте во затвор. Груевски е власт. Бевте притворени во октомври, диктатор. Бевте притворени во јануар, ќе бевте притворени неколку пати. Вас ве штитат амбасади. Господине Павловиќ. Вас ве штитат амбасади. Значи од мој лични само вака ќе ви кажам. Каква е оваа земја? Кога е Зоран Заев во 2008 година, мерката притвор ја слуша од Латас на телевизија. Апсолутно. Нито суд да го информира, апсолутно. Нито обвинител, да никој. Да е Груевски власт. Директно Латас. Кога тоа е спрегата на судството, која медиумите која и извршата власт. Катастрофа е обрисавте вие не би биле тука. Да е Груевски власт, вие немаше, која вие представувате, апсолутно како таква, немаше Црвенковски да амнестира за 8 милиона и да ве збори пола скупе дека сте му дали 4400 за држава. Овој проект е гордоста на Струмица. Јас се гордам. Првото јавно приватно партнерство, Глобал, за кој што ако Глобал вие гордост. Гордост. Таму има 320 вработени без еден денар. Струмица е единствена незадолжена. Глобал вие гордост. Лекција држам на Груевски на власта 10 па години. Па што ја амнестираше за? Пар екселанс. Зошто ја амнестираше, господине Заев? Заради тоа што тоа беше политичка хајка, господине. Какво, па вие сте ностал политичка хајка, вие сте доста по некој криминални хајки. Ние го видовме тоа.
и како го договарате апсењето на Любе Бошковски. Па сте ностоп у некој хајки комплетно криминални. Ностоп сте едно обвинение, второ, сега се осомничени за случајот Чауш. Тоа е шок.